Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите. Вчера ВМРО ДПМН, во улога на јавна пералница на мозоци, се обиде со уште една манипулација да фрли црна дамка врз градоначалникот Зоран Заев. Станува збор за отстапената парцела од страна на државата, која Општина Струмица по цена од 71 денар за метар квадратен ја продала, наводно на близок пријател на градоначалникот Заев. А тој пак истата, во неколку помали парцели, ја продавал по 20 евра за метар квадрат. Според тврдењето на ВМРО ДПМН, од таквата продажба биле заработени 1 милион евра и сето тоа го квалификува како организиран криминал. Од страна на Министерството за транспорт и врски, таквата продажба беше поништена, божен по препорака на пратеникот Васил Пишев. И на оние кои немаат допирни точки, со таквата проблематика им е совршено јасно дека Министерството донело чиста политичка одлука со намера да и наштети на Општина Струмица, иако повеќе стотини парцели во Македонија се продадени на истиот начин. Ама како што многу пати се случувало досега, оно што важи за сите други општини, не важи и за Општина Струмица. Во ВМРО ДПМН мерат по аршинот на ваши и наши. Класичен пример за тоа е продажбата на парцела на фирмата Жикол со површина од 133.000 метри квадратни, а минувана од Министерството за транспорт и врски. Според истите цени од математиката на ВМРО ДПМН, овде не станува збор за заработка од 1 милион евра, туку за фрапантни 2 милиони и 660 илјади евра. Се поставува прашањето, ако Пишев е толку загрижен, зошто не се погрижи да се поништи и овој купопродажен договор? Или овде е во прашање човек од неговиот партиски табор и нов советник од ВМРО ДПМН, а во првиот случај се луѓе кои се од спротивниот табор? Згора на тоа во прашање и нивниот трн во окото. Тоа се вика Зоран Заев. Ова е уште еден класичен пример како ВМРОвската власт за некоја е мајка, а за други е макија. Само како дополнување на се во ова, нека послужи фактот дека истото тоа ВМРО ДПМН, кое продава земиште за 1 евро квадрат, пред само неколку години пееше сосема поинаква песна. Имено, во 2008 година, градоначалникот Зоран Заев за привлекување на странски инвестиции на грчката фирма Стиафилко и понуди парцела по цена од 10 евра за метар квадрат. За да ја спречат таа продажба и таа странска инвестиција, особено за да не добија Зоран Заев уште некој поен повеќе од својот политички рейтинг, тогаш луѓето од ВМРО ДПМН го обвинија дека сака да го распродаде земиштето по багателна цена. Значи 1 евро е добра цена, а 10 евра се багателна цена. Ете таква е смешната логика на луѓето од власт. Завршниот коментар би бил: ВМРО ДПМН и се е можно. Ви благодарам.